Градска патрола, Тоне Апостоловски, ајде ќе речам сега град Битола. Ова се остатоци од некогашната касарна. И тука се е искрадено, изруинирано и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, за овие објекти не се секирам толку, затоа што сум сигурен дека некој ќе ги турни и дека на нивно место ќе се изгради вакви велелепни згради. Ова е заличува на некоја улица која што треба да биде модерна. Меѓутоа, мои дами и господа, битолски граѓани, стрпете се малце. 2073 година ова ќе биде вистинско место за уживање. До тогаш, ништо, е вака ќе шетаме и ќе снимаме руинирани објекти. Поздрав и до градоначалникот, и до вас, мои драги сограѓани. Секое добро, имајте убав ден.